Изгаснат пожарот на трафостаницата во Штип, со што е спречена поголема катастрофа. Пожарот избувнал неколку минути пред 15 часот, кога впрочем била и пријавата во територијалната противпожарна единица Штип. Командирот Дарко Коцев потенцираше дека на терен излегле со едно возило и 4 пожарникари, при што брзо се реагирало и пожарот бил изгаснат. Коцев посочува дека екипа се уште е на местото на настанот за да не дојде до повторно горење и со цел да може да реагираат на време.